Преговорите се во тек и во текот на овие денови повторно ќе продолжат. Разменуваме одредени мислења со потенцијалните коалициони партнери и истите ќе се водат на највисоко ниво на председатели на партии. И за се што и да имаме било какви нови информации за јавноста, ќе ги споделиме на новинарите и на граѓаните. Ние ги објавивме двата наши принципи. Првиот се однесуваше на СЈО и дека не би правеле никакви дополнителни интервенции во она што е договорен мандат, кој што има одреден рок. И вториот принцип беше да нема менување на уставот со цел да се постигне двазичност на целата територија на државата и ќе обстоиме на тие принципи во разговорите со потенцијалните коалициони партнери.